Să vă mulțumim.
Sfântul Iisus Hristos,
Ascolti ce ați înseamnă politici și privatii, Iisus s-a măsurat și pune doar iată cu zăbarea cerețeană de aslavă, ce este cu polemie oțului și înălția tămăducului Dumnezei Prinților, primul vechi în recolă. Următoare de conducători de sedii, oferă în seria secundă și o vechi de conducători. Fascine, see.
Второто послание на Светият апостол Павле до Коринтияни, тъчте ни е. Братя, Бог и Отецът на нашиот Господ Исус Христос, кој е благословен во веки, знае дека не лажа, во Дамас, управителот на цар Арета, друговерец, го пазеше градот Дамас, кој стража, сакајки да ме фати, јас во гошлев спуштен преку прозорец, низ дзид, избегав од раците негови, да се фалам, немам полза, но ке минам кон видење и откривење Господови, знам еден човек во Христа, кој пред 14 години, со тело ли не знам, без тело ли не знам, Бог знае, беше гравнат и однесен до третото небо, и знам дека тој човек, со тело ли или без тело не знам, Бог знае, беше гравнат и однесен во рајот, и дека чул неискажливи зборови, кои што човек не може да ги искаже. Со таков човек ќе се пофала, но со себе си нема да се пофала, освен со моите слабости, ако па посакам да се фалам, нема да бидам разумен, зашто ти кажам истина, но јас се поздржувам, да не би некој да помислил за мене повеќе, отколку што во мене гледа или од мене слуша, и за да не се превознесувам со премногу, премногу откривеја, во телото ми се даде трв, ангел сатани, да ме боцка по лицето, да не се превознесувам. Затоа, три пати го молев Господа, да го отстрани од мене, но он ми рече, доста ти е мојата благодат, бидејќи мојата сила, напомен се покажува во слабоста, затоа со многу поголема радост, ќе се фалам со своите немојки, за да се весели во мене силата Христова. Мир на тебе што ни читаше. Алелуја, алелуја, алелуја. Со преку што да сториме светот Евангелие да го слушаме, мир на сите. Господи, слава!
Oh.
Yeah.
Отец, Седржител, Творец на небото и на земјата, на се видливо и невидливо. И во единиот Господ Иисус Христос, Син Божи, единороден, кој е роден од Отецот пред сите векови. Светлина од светлина, вистински Бог од вистинскиот Бог, роден, нестворен, единосуштен со Отецот преку кого се е станало, кој заради нас луѓето и заради нашето спасение слезе од небесата и се воплоти од Светиот Дух и Марија Дева и стана човек, кој беше распнат заради нас во времето на Понти Пилат и страдаше и беше погребан, и кој воскресна во третиот ден според писмото, и кој се вознесе на небесата и седи одесно на Отецот, и кој пак ќе дојде со слава за да им суди на живите и на мртвите, и неговото царство не ќе има крај. И во Светиот Дух, Господ, кој живот твори, кој исходи од Отецот, кој со Отецот и Синот е почитуван и славен, и кој говорел преку пророците. Во една света соборна и апостолска црква, исповедам едно крштение за прошка на гревовите, го чекам воскресението на мртвите и животот во идниот век. Амин. Да останеме Богу достојни со слава, снимаваме светиот вино со мир да го принесеме. Oh, no.
Oh.
Slavă Te,
Yeah.
vești de glumi. Amin. O mirna izdezeme. O imeni Gospode. Da se pomolime na Gospoda. Gospodi pomiluj. Gospodi blagoslovaš oni koji te blagoslovaš i koji mi osvetuješ ti koji što se nadevaju na tebe. Spasi ih tvojte ljudje i blagoslovi ga tvojeto nasledstvo. Sočuvaj po molitva na tvojeta crkva. Osveti ih tije što go sakrat na bolipirito na tvoj dom. Ti blagoslavi ih nisu tvojeta božestvena sila i ne ostavaj ne nas što se nadevame na tebe. Darujem mu mir na Tvojot svet, na crkvite Tvoji, na svещениците, на народ наш, на Христолюбујата војска и на сите луѓето Твоји други. Зашто давањето на секое добро и секое совоќе даде од Господа, доаѓа од Тебе, Отецот на светлината. И Тебе слава и благодарност и поклонение Ти вознесуваме на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Vlacimo na svaki čovjek koji sa takva misla
И со такво сознание го започнува и денешниот ден. Во денес прочитаното евангелско четиво, драги браќи и сестри, Господ Исус Христос ни порачува како треба да постапуваме не само со нашите близки и пријатели, туку како треба да постапуваме и со нашите непријатели. Денеска многумина велат, нема повеќе меѓу луѓето чудотворци. Не им верувај, драги мои. И денес ќе има чудотворци. Пред се, да се прашаме што е тоа чудо. Она што станува по природните закони никого не зачудува. Не е чудо. Не е чудо ако почине човек. Бидејќи тоа станува по природните закони. Но чудо е ако некој умре, оживе. Зашто тоа се противи на природните закони. Кои се нашите непријатели, драги брати и сестри? Не говорам за нашите надворешни непријатели. Мислам на нашите надворешни непријатели, за кои се вели во Евангелието. Секој има такви непријатели. Некој својот другар го смета за непријател. Другиот го смета соседот за непријател. Третиот својот предпоставен го смета за непријател. Четвртиот својот подчинен го гледа за непријател. Секој што не мрази или навредува или оштетува, ние го сметаме за свој непријател. А Господ, драги брати и сестри, ми заповеда, сакајте ги своите непријатели. Секој кој ја исполнува оваа заповед и ги сака своите непријатели, прави вистинско чудо. Кој го сака својот непријател, драги брати и сестри, тој го изгонува бесот од себе. Секој кој се лути и во лутината бара да се одмазди, личи на бесен човек. Во Библијата се раскажува како царот Саул, кога ќе се налутил, дури беснило го фаќал. Тој на никому толку не се лутил, колку на царот Давид. Кон него пројавувал лутина, бидејќи многу го мразил и му завидовал. Што правил пак Давид при таквата прилика? Тој во таквите моменти почнувал да свири на харфа и да пее. Со тоа лутината, беснилото, го напуштало царот Саул. Давид бил кроток човек, драги брати и сестри, и незлоблив. Со својата кротост и незлобливост, повеќе од колку со свирењето и пеењето го свирувал на лутениот цар. И секој наш непријател личи на бесен човек. Изгледот му станува стравотен. Очите му стануваат како на птица, градите, лицето му се изменува, гласот станува трепетлив, со забите крцка, па дури и од лутината и собствените усни ги грицка. Навистина личи на разбесен звер. Како може да се излекува таквиот човек, драги брати и сестри? Само со неодговарање на лутината, само со пројавување на кротоста и љубовта кон него. На тој начин, оној што го сака својот непријател станува чудотворец, бидејќи од него изгонува бесот. Кој го сака својот непријател скротува див звер. За тигарот на гумина научници велат дека од се најмногу го дразна тапанот. Биењето на тапанот толку многу го дразнило, што вношувал дури самиот себе да се гризе. На такво животно личи и нашиот налутен. Тапанот кој што го надразнува се нашите остри и неконтролирани зборови. Ако престанеме да му патуваме на вредливи зборови, непријателот ќе се смири. А ако пак почнеме да му патуваме добри зборови, може би ќе стане и наш пријател. Кој го сака својот непријател станува син Божи. Бог ги сака сите луѓе, и добрите, и лошите, и праведниците, и грешниците.
Он го остава своето срце да грее над лошите и над добрите, праќа дожд и на праведните и над грешните, вели Евангелистот Матеј. Бог ги сака праведниците, но грешниците ги милува и ги повикува секојдневно на покаяние. Туку вие, драги брати и сестри, любете ги на пријателите ваши и ќе бидете синови на Севишниот. Да ги подигнеме нашите духовни и телесни очи, да ги кренеме и расшириме рацете, да скромно и набожно да повикаме кон Господа Исуса Христа и да му се помолиме и да речеме: О, добри човеколюбив и Боже наш, во нашите срца сели макар и еден дел од својата Божествена љубов, која што ради милост и простување, та да можеме и ние, Твоите следбеници, да се искачуваме по скалите на моралното совршенство, да го славиме и хвалиме светото човеколюбие и милостиво името на нашиот Спасител Господ Исус Христос, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Еве, драги брати и сестри, едно прекрасно евангелско четење. Като што не учи Бог на љубов, љубов кога велиме кон нашите непријатели. И тоа е чудо. Лесно е да направиме некој човек непријател. Меѓутоа е чудо од непријател како направиме пријател. А верувам дека сега ни кажа Господ Евангелистот како можеме брати да направиме. Да му возвраќаме со добро и да постанеме чудотни за секој од нас. И еве денес ќе можеме секој од нас да се замислиме ако имаме некој човек кој можеби немаме некој добро мислење за него, да се потрудиме секој од нас да скрече глава во срцето. Јас ќе се потрудам да направам тој човек, да направам добро од него, да направам пријател од него и да постанеме чудотни за сите ние. И ќе видите која е наградата. Човек, нешто најубаво што може да ми се случи да го осети во својот живот. Нека ви биде се здрави и се спасени денешната Света Литургија. И еве сега, драги брати и сестри, ќе се помолиме за душето на Тоше, да се спомнеме за еден ангел кој живееше овде со нас, да со времени, а денеска, после 16 години, се спомнуваме за неговата душа. Нека ми биде дозволено само во оваа прилика, ево од името на Христијан, од името на управата, од името на сите вас овде да ја поздравам нашата драга Марта Жаја, скритница, делката на Македонската културна друштво Македонија, која можем да речем дека е моторот на Македонските во Сплит и во Сплитскиот Далматинска града Шупанија. Марта, многу ти благодарам, знам, имаше и службени, и професионални, и семени, и секакви обрски, и денеско време тебе овде да не посетиш, да не видиш. Заеднички денеска да се помолиме, пренеси и поздрави на сите наши таме и труди се да бидеш како до сега марлива, така како што пишува баш и како што го пишал Евангелистот во Евангелието, дали тебе кога се обраќа на Марта, или Марто, Марто, ти се грижи за многу работи, ама само една потреба. И наистина ти си таква, и мине да ги дава според луѓето, според карактерот, ти наистина се грижи за сите работи, и тоа некој забораваше она што е вредно, што е важно, и тоа е молитва. Уште една штрафа мене, кај денес да си овде со нас, а потоа ќе се видиме во Отца. Сега ве повикувам, драги браќа и сестри, да се помолиме. Ми пристојам и кој неку фаме, да се даја тројци помеда нас Господе, чисти грехе наше, да се прости беззаконие наша, да ти прости исцеле немаште наше имаме Твојего ради, Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј, слава Отцу и Сину Святом Духу, и ми пристојам и кој неку фаме, Отче наше, живи си на небеси, где се ти цене Твоје, да приди царството Твоје, да буде воля Твоја, јако на небеси на земли, хлеб наш, да сушни даш нам днес, и остави нам долги наши, јако живи ми оставлајам должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас од лукавого. Јако Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ниње и присни во веки веков. Амин. Со Дух и
праведни скончавши ся, душу раба Твоего спасе у покой. Сохраняє го во блажену жизни, аже у Тебе человеко любче. Покойш Ти Твоєм, Господи, и даже си святи Твойку покоєваємся. Упокой душу раба Твоего, яко единје си человеко любец. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Ти еси Бог, сушеди ватвио звјокований разрешиви. Сами душу раба Твоего упокой, нинје и присне во веки веков, амин. Једина чистаја и непорочнаја Дјево, Бога без семене рочаја, моли спасти сја душу Его. Помилуј не Боже, по Твојата голема милости се моли ме, чуј не и помилуј. Господи, помилуј. Што се моли ме за успокојување на душата, на починатото Божјо чедо тоше, и да му се прости се кој прегрешење волно и неволно. Господи, помилуй. Да Господ Бог да ја насели неговата душа таму каде што почиваат праведниците. Господи, помилуй. Милост Божија, Царство Небесно, од Христа безсмртниот цар и Бог наш просиме. Одај, Господи! Зашто Ти си воскресеније живот и покој на починатото Твој чедо тоше, Христе Боже наш, и на Тебе слава Ти вознесуваме со безпочетниот Твој Отец, со пресветиот и благиот и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин! Со свјати ми, Христе, душу раба Твојего, и преженес болезан и печали воздиха ние, но жизан без конечна. Боже, единствен си безсмртен, Ти кој си го створил и создал човекот. А ние пак земните од земја сме создадени, во земја ке се вратиме, како што си ме заповедал и си ме создал и си рекол, земја си, во земја ке се вратиш каде што сите луѓе ке поидат. Надгробно е риданије творјаштек песан, алилуја, алилуја. Невозможно видјети, на него жене смејучи ни јасти взирати. Тобою му се чистаја, јави се человеком словом опоштено. Его же величајуште с небесними војтја ублажаје. Премудро Господиме светлоќе, да го слушаме мирна сите. Дови Твоему. Од Светото Евангелие според Јован ќе читаме. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рече Господ, не бејте што бе дошле крај го. Вистина, вистина ни велам, кој го слуша Словото Моје и верува во оној кој ме пратил, има живот вечен и нема да дојде на суд, а преминало смрт во живот. Вистина, вистина ви зборувам, иде часот и дошол веќе, кога мртвите ги го чујат гласот на Синот Божи, и штом го чујат, ќе оживеат.
оти како што Отецот има живот во себе, така му даде и на Синот да има живот во себе, и му даде власт да суди отие Син човечки. Не чудете се на ова, зашто иде часот кога сите, кои што се во гробовите, ќе го чујат гласот на Синот Божи и ќе излезат, кои правеле добро, ќе воскреснат за живот, а кои правеле зло, ќе воскреснат за осудување. Но јас ништо не можам да правам сам од себе, како што слушам, така и судам, и мојот суд не праведен. Оти не ја барам волјата моја, а волјата на Отецот кој ме прати. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй не, Боже, по Твојата милост, и се моли ме, чуј не и помилуј. Господи, помилуј. Уште се моли ме за успокојување на душата на починатото Боже, Отче до Тоше, и да му се прости секој прегрешение волно и неволно. Господи, помилуй. Да Господ Бог да ја насели неговата душа таму каде што почиваат праведниците. Господи, помилуй. Милуй Божие царство небесно од Христа бесмртниот цар и Бог наш просиме. Одај Господи. Зашто Ти си воскресение и живот и покој на починатото Твое чедо Тоше Христе Боже наш, и на Тебе слава Ти вознесуваме со безпочетниот Твој Отецо пресветиот и благиот и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Боже на духовите и на секое тело, кој си ја уништил смртта и дјаволот си го обесилила, на светот си му дарува живот. Сам Ти, Господи, успокоја душата на починатото Твое чедо Тоше, во место светло, место блажено, место мирно, каде што нема никаква болка, жали воздишка. Како добар и човеколюбец Бог, прости му секое согрешение направено од него со збор, делу или помисла. Зашто нема човек кој живеа да не греши Господ. Единствено Ти си без грех. И само Твојата правда е вечна и само Твоето Слово е вистина. Премудрост, Христос, вистинскиот Бог наш кој воскресна од мртвите и владее над живите и над мртвите по молитвите на својата пречиста мајка, по молитвите на преподобните богоносници наши на сите свети, душата на починатото Твое чедо Тоше. Селија Господи во населбите на праведници. Упокоја во лоното на Авраама, и ко праведниците присоединија, и нас помилувај да бидеме благи човеколюбец. Во блажено успени вечни покој, Господ Исусе Христе Боже наш. Во слава и чест на успокојувањето на душата на починатото Твое чедо Тоше. Господи, ја принесуваме оваа бескрвна жртва во Твојот на небесен жртвеник. Во блажено му спени вечни покој. Одаш Господи раба Твојго Тоше и сотвори му вечна ја памија. Yeah.
naši, Gospod Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj ne. Amin. Sujedna mislila to je da se pomolime za duše Tanatoše. Sobrani ovde, može me da reče me niko od nekakva pobliska rodnina na toše, duri može me da reče me ne site i od naroda na koga mu pripadaše toše. Tuko od site narodnosti, od site veroispovesti, međutoa očita kon toše ne sobra i denska. Važnosta i vrednosta на животот и на човекот е душата. Убавината е во душата на човекот. Затоа што знаеме кога ќе се разделат душата и телото. Телото, колку год да ни е близко, дали е тоа мајка, татко, сопруг, сопруга, брат, сестра, дете, не дај Боже, сакаме со сите почести да го погребеме. Затоа што телото не е убаво, телото се расипува, телото почнува да се изобличува без душата. Што значи доказ е дека убавината на човекот е во душата не. А тоше имаше една прекрасна душа. Тоше токму тоа знаеше да го прави. Денеска во Евангелието ни кажува, сакаше и можеше да претвара од непријатели во пријател. А тоа го правеше со љубов. Со прекрасната песна. Меѓутоа, кога зборуваме за тоше, можеме да зборуваме и за спортот, и за хуманост, и за безпрекорната негово талент, интерпретација, како врвен пејач, можеме да зборуваме најмногу за верата во Бога. Верувам дека оние што имале прилика да беседат со него, да зборуваат, знаат за тоа многу добро. Дека најмногу од се го сакаше Бог. И тоа сме сведоци денес. Ако го погледнем и пак, оној мал, краток филм, што би има снимено, верувам дека само по Божија промисла, да ни остави едно големо сведоштво, каде на најубавите години, кога човекот има други приоритети, може да има младината други приоритети, а тоа го спомнав, и убав и возила, и убав и апартмани, и места. Тој попнееше за Бога и за светото преображение во Крушево. Едно скромно место, обичен камен. Собата во која престојуваше скромна, дрвен кревет, иако имаше дрвен кревет. Меѓутоа, убавината ја наоѓаше тука. И вели, каде и да одам, јас овде ќе се вратам, јас овде го наоѓам мирот. Тоа може да го каже човек кој живеал со Бога и за Бога. И денеска, после 16 години, на сите нас во семејствата имаме понеку изгубено, но тоа не е како дел од семејството на секој од нас. Денеска е тажно и во Крушево, во неговото семејство, денеска секаде тие што слушнале за него е тажно, а верувам во неговите најблиски соработници. Верувам дека им недостасува, затоа што знаеше дека правеше врвни резултати. Еве еден од неговите најблиски соработници денеска е со нас, нашиот драг Мирослав Рус, со кој има поминато тоше денови и денови и ноќи непреспано, а може би најмалку зборувано за струката. Туку повеќе за вредности. И верувам дека и денеска на Мирослав му недостасува, затоа што тоа беше спој на едно совршенство. Спој на најдобриот автор и спој на неповторливиот изведувач. Али ние во молитвата, Отче наш, велиме, Господи, нека биде Твојата воля.
Iako bilo to voljata na Boga, a je voljata na Boga, verujem da Gospod će ni dade snaga i sila i da može me da izdrži me ta razdoblja. Була прилика би сакал да заборав, да заблагодарам на сите оние 16 години што не дозволија да се заборави тоше на никаков план и на спортски, на куман и на концертите кои се прават во негова чест, но најмногу би сакал да заблагодарам на оние што не заборавија и што не дозволија да згасне молитвата. Јас тука би спомнал сите ви безпомнал, меѓутоа најмногу сакам на Тања, Стела, Олгица е овде, Бисерка и сите оние вие што допринесувате. Меѓутоа можам да речам Стела и Тања кои од таа 2007 година се одбележуваат сите денови. И роден ден од 25. јануари, меѓутоа поготово денот на неговото преславување во Небесната Црква. Еве оваа година направија она што е потребно, а тоа е лебот, пшеницата, виното и свечата кои се симбол на нашата вера. Затоа благодарност до вас, благодарност до сите денеска што навратите да се помолиме да бидеме заедно, а верувам дека тоа што и денеска не гледа собрани овде е радосен, затоа што не е заборавен. Нека му е вечен споменот и Бог да му прости. А сега, драги браќи и сестри, ќе ја поделиме на пената, а потоа ве повикуваме долу во просторите да се подружиме. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo naše Krikiće malo s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malo mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Oni tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se zna kad je mali. Nešto mi zna. Da, čekaj. 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.